да ги погледнеме најавите за денешниот дневник. Јавното предпријатие Охридски комуналец ги повикува полицијата и комуналните редари да го спроведуваат законот за јавна чистота. Обука за локални туристички водичи во општина Дебрца со цел зголемување на свесноста за биодиверзитетот во Белчишкото блато. Продолжува пустошењето на боровите шуми во атарот на село Лабуништа. Населбата Охридати оставена со несредени површини и отпад. Од утре започнува исплатата на јунските пензии. За најавените и за останатите настани подетално во дневникот на ТВМ следува временската прогноза. Во Охрид денес имавме сончево и топло време со максимална дневна температура до 31 степен Целзиусов. Во текот на ноќта понеделник кон вторник претежно ведро и топло време. Во вторник над западна, северозападна и централна Европа ќе има услови за нестабилно време со врнежи од дожд, ветровито и посвежо со пад на температурите. Локални врнежи од дожд се очекуваат и во Скандинавија и источноевропската низина. Во останатите предели од стариот континент претежно сончево и топло време. На Балканскиот полуостров утре сончево и топло време со температури кои што се во пораст и ке се движат во интервал од 32 до 38 степени. Во Македонија во вторник сончево и топло време со дополнителен пораст на температурите. Ке дува умерен слаб југозападен и југоисточен ветер. Минималната температура од 13 до 22 степени, додека пак максималната дневна ке достигне до 30, односно до 41 степен. УВ индексот со висока вредност 9. Во Охрид во вторник сончево и многу топло време, ке дува слаб западен ветер. Минималната температура од 17 степени, додека пак максималната дневна ке достигне до 33 степени. УВ индексот ке има вредност 9. Во среда и четврток, исто така сончево и многу топло време со дневна температура до 35, односно до 34 степени. Во петок, претежно сончево време со појава на локална облачност и температура до 29 степени. Представува најквалитетните декоративни производи за внатрешно уредување на вашиот дом или деловен простор. Внесете топлина и стил со широката палета на бои за зидови од познатиот бренд Сандеко. Сертифицирани со врвен квалитет, отпорни на влијанија, еколошки и безбедни по човековото здравје. Уникатни тапети произведени со посебна технологија од специјални материјали. Над 130 модели, од класични и софистицирани до ултрамодерни и светскиот тренд 3D тапети со илузија на камен, метал, дрво, мермер, цветни и геометриски релјефи, пластифицирани и лесни за одржување. Внесете посебен шарм со расведа и лустери со LED технологија и модерни зебра завеси. Посетете Невоструга, веднаш до салонот за мебел Љачка. Art Wall. Нова енергија во просторот. Сликај, сними, испрати на tisitvojotgrad@tvmmk и доби подарок. Секој ден доделуваме вредносен ваучер од Market Keeper, Пицерија Леонардо, Бако, Лаунч Бар Октава, Кебапчилница Вкусно или незаборавно крстарење по Охридското езеро со брод Армада. Затоа што ти си твојот град.
Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ. Јавното предпријатие Охридски комуналец ги повикува на соработка полицијата и комуналните редари да ги спроведуваат надлежностите од Законот за јавна чистота. Иако службите на комуналец работат денонокно на подигање кабаст, зелен отпад и градежен шут во сите делови на градот, не можат да се справат со хигиената во јавната чистота од несовесните граѓани и собственици на викенд станови. До ТВМ секојдневно пристигнуваат слики од кои се гледа граѓанската некултура и ниската еколошка свест. Од направениот утрински увид на терен за комуналната хигиена низ градот, екипите на јавното предпријатие Охридски комуналец констатирале лоша слика во разни делови од градот. Оставени покрај контејнерите каде што не има место со одложувани кабаст, зелен отпад и градежен шут. Тоа особено изразено после викендите, в понеделник, кога не само охриѓани, туку и собствениците на викенд становите преуредуваат или се ослободуваат од она што не им е потребно, информира Стефчо Масло од јавното предпријатие Охридски комуналец. Очејно лоша постојба, готово во делот на Далјан и населба Водка, во делот кај градска плажа, значи тоа ќе можете да прикажете од сликите кои би се пратени. Значи, комуналниот отпад уредно беше постигнат, но ги се сочиме со едно големи количини на кабат, отпад, зелен отпад и шут за самите контейнери. Дополнително мора да ангажираме машина и камиони, кипери со цел да санираме таа постојба, бидејќи градот тоа не го заслужува. Значи, Охрид може да е може во Охрид живеат охриѓани, но Охрид космополитски град. Во рубриката Ти си твојот град на ТВМ телевизија, граѓани испратија слики од мини депонија кај Трговскиот центар Пазар, кој го блокира влезот во зградата. Во делот на горна порта запалени два контейнери поцрнаа делот камениот појас на Самуилова тврдина. Иако службите работат денонокно на подигање на каба, зелен отпад и градежен шут, во сите делови на градот не може да се справат со хигиената во јавната чистота од несовесните граѓани. Од јавното предпријатие Охридски комуналец ги повикуваат на соработка полицијата и комуналните редари да ги спроведуваат надлежностите од Законот за јавна чистота. Согласно Законот за јавна чистота, ингеренци за санација и превенција од вакви работи имаат СВРО в Министерството за внатрешни работи, односно СВРО Охрид, како и комуналните редари, бидејќи се работи ова го прават физички лица. Значи, шо по присутни гледаме дека Не можеме да излеземе на крај, значи бараме соработка и помош од нивна страна, бидејќи согласно со Закон за јавна чистота, тие се оние кои вршат превенција, односно казнување на прекршители. Надлежните органи кои имаат ингеренции да санкционираат и превенираат како да ги нема на терен. Побаравме став од СВРО Охрид и Обштинскиот инспекторат дали го применуваат Законот за јавна чистота и колку пријави и санкции имаат изречено против несовесни граѓани за да придонесат за почист град и во справување со овие појави. Портпаролот на СВРО Охрид Стефан Димовски не информира дека од почетокот на годината нема поднесоци поврзани со Законот за јавна чистота поради пандемијата и целосната посветеност на полициските службеници кон спроведување на бројни безбедносни мерки за заштита на јавното здравје на населението од COVID-19. Додава дека со нормализирање на состојбите СВРО Охрид во рамките на своите редовни активности ќе продолжи со преземање на оние мерки што како овластување ги има според Законот за јавна чистота, со кои се уредуваат условите и начинот на одржување на јавната чистота на јавни површини и јавни објекти. Одговор на прашањето не добивме од Обштинскиот инспекторат. Преку мобилна апликација, локалното население ќе се запознава со вредноста на биодиверзитетот во Белчишкото блато. Во Обштина Дебрца беше одржана обука за локални туристички водичи со цел зголемување на свеста за вредноста на блатото.
Во рамки на прекограничниот проект подобрување на конзервацијата на приоритетните растенија во меѓугранична област кој се спроведува од македонска и грчка страна, беше одржана обука за локални туристички водичи преку која населението се запозна со вредноста на биолошката разновидност во Белџишкото блато. Обуката беше спроведена во општина Дебрца од професори од факултетот за шумарски науки, пејзажна архитектура и екоинженеринг Хансем. Во рамки на проектот досега се спроведени повеќе проектни активности, меѓу кои и пренамената на старата касарна во Еко музеј на Белчишкото блато. Она што е битно за нас како општина Дебрца во фазата на целосната имплементација на овој проект е што општина Дебрца стекна нови искуства не само во фазата на апликација на проектот, него и во фазата на неговата имплементација. Искуства кои што ќе бидат драгоцени при аплицирање за други европски проекти. И второто што е исто така мощно битно е тоа што ова е уште еден чекор напред во заложбите на општина Дебрца, Белчишкото блато да добие заштитен статус од една страна, а од друга страна да се обезбеди негово одржливо управување и користење за туристичките цели на општина Дебрца. На настанот беше презентирана и првата мобилна апликација наменета за Белчишкото блато, преку која населението ќе може да се запознае со ретките и загрозени природни видови флора во прекограничната област, а воедно ќе се зголеми свеста и знаењето за биодиверзитетот во Белчишкото блато. Апликацијата е веќе бесплатно достапна за Android и iOS уредите. Ќе биде водич за локалното население за препознавање на редките и загрозени така наречени приоритетни растенија и се надеваме дека ќе даде еден импулс за повеќе пристап на локално население па и од целата држава и луѓе кои што се љубеници во природата да ја запознаат оваа прекрасна околина која ја краси општината Дебрца и се надеваме на подлабока соработка во насока на заштита на биодиверзитетот генерално. Обсегот на проектот е трикратен, да ги документира специфичните ризици, да понуди конзервација за нив како резервно решение и да воведе специфични активности за зголемување на јавната свест, а целта е заштита на ретки и загрозени видови флора во прекограничната област. Продолжува пустошењето на боровите шуми во атарот на селото Лабуништа. И концесионерите на шумите, но и дрвократци од околината и од Албанија ги соголија шумите на Јабланица. Активистите од Лабуништа бараат надлежните да преземат мерки, во спротивно се заканија со протести и блокади. Продолжува соголувањето на шумите на Јабланица. Концесионерите, но и дивосечачи од околните села и од Албанија постојано вршат нелегална сеча во атарот над Лабуништа. Активистите од Сдруженијето за екологија Натура Лаб загрижени велат пустошењето на буковите шуми не застанува со години. Се прави голосек кој ќе предизвика поплави и слечишта. Најголемата закана е загадување на изворите кај Горна Белица, поради што 20.000 жители од околината ќе останат без вода. Предаваме против ние разредувањето на шумата. Него имаме против што се вика упостушувањето на шумата. Значи, сакаме стално да видиме во конта. И барам исто така да се направите еден добар увид поради тоа што спомнавме пак ударно ние водата. Дали имат простор за сечење со тоа што народов ќе остане и без дрвореков и без вода. Лабуништани бараат инспекторатот за шумарство и шумската полиција да направат увид и засилени контроли на терен за да се спречи масакарот на шумите на Јабланица. Да дојдат од Скопје да видат на терен. Дали е тоа регуларно пречена горе шумата што се сечи од страна на концесионерите и од дивосечачите нормално? И да потврдат тие дали е тоа точно така, ама ние како што гледамо дискусија не е тоа регуларно сечење, значи тоа е масакар горе. Масакар. Баш кај што треба вода да носиме сега, за во новиот базен, тука се сечит. И пробивање на нови патишта, на 2000 надморска висина горе се пробиваат патишта, шумата се опустошува, значи катастрофа. Полицијата во неколку наврати одзеде голема количина дрвна маса која нелегално се транспортирала од планинскиот појас на патот Струга Дебар. При секоја заплена на дрвократците им се одземаат коњи, џипови, камиони, алатот за сеча и огревното дрво. Доколку продолжи нерегуларната сеча на шумите, Лабуништани се заканија со протести и блокади.
Населбата Охридати е оставена со несредени патни површини и отпад, реагираат жителите. Од локалната велат дека ќе пристапат кон уредување на просторот. Населбата Охридати, која се наоѓа непосредно во близина на Охридското езеро, оставена со несредени патни површини. Жител на населбата до нашата редакција испрати фотографии и реагираше дека наместо елитни екокатчиња, сликата на населбата е отпад и нечистотија. По три децении се уште ги нема елитните екокатчиња. Наместо нив гледаме несредени дворни површини и делови кои се гушат во отпад и нечистотија, и напукнати улички по кои секој ден минуваат автомобили и се движат жителите на урбаната населба Охридати. Во изјавата се додава дека гледката остава полни раце работа за надлежните служби кои треба да се погрижат за овој кварт. Од Општина Охрид велат дека во текот на оваа недела ќе се пристапи кон уредување на просторот. Портпаролот Томе Джамтовски истакна дека знаат дека овој проблем се провлекува подолго време, но дека работите во градот се изведуваат по програма за работа и приоритети за работа. Не можам да ветам дека ќе има поголеми асфалтирање на тој простор, но она што е неспорно е дека нашите служби, она што е таму затекнато како смет или како неуредени површини, ќе биде подигнат сметот, ќе бидат уредени површините и доколку овај се има можност, ќе некои помали градежни или асфалтирања ќе има и на тој простор. Фотографиите до нашиот медиум беа испратени во рамки на проектот Ти си твојот град. Министерството за труд и социјална политика известува дека од утре, 29 јуни, вторник, започнува етапната исплата на јунските пензии. Подигнувањето на пензиите преку филијалите и експозитурите на банките за пензионерите кои не користат картички ќе се реализира во 4 групи според висината на пензијата. И тоа. За пензии со висина до 11.000 денари, исплатата ќе се врши на 29.6.2021 година вторник. За пензии со висина од 11.001 денар до 14.000 денари, исплатата ќе се врши на 30.6.2021 година среда. За пензии со висина од 14.001 денар до 18.000 денари, исплатата ќе се врши на 1.7.2021 година четврток. За пензии со висина над 18.001 денар, исплата ќе се врши на 2.7.2021 година петок. Пензионерите кои користат платежна картичка поврзана со сметката на која се префрлува пензијата, со парите можат да располагаат од 29 јуни, вторник. Трето издание на Меѓународниот хорски фестивал «Гласот на Охрид». Отворањето е во среда, 30 јуни, во 19.30 часот, а влезот ќе биде слободен. По трет пат оваа година ќе се одржи Меѓународниот хорски фестивал «Гласот на Охрид». Овој фестивал е во организација на Охридскиот градски хор «Вокс Лихнидос». Покрај членовите на Охридскиот хор под диригентската палка на Борим Хидри и детскиот мултиетнички хор, на ова издание на «Гласот на Охрид» ќе учествуваат и хористи од камерниот хор «Арс Нова» од Питешти, Романија, хорот «Атендите» при културниот центар «Кикинда» од Србија и женскиот младински хор при младинскиот културен центар Скопје. Охридскиот градски хор минатата година одбележа 55 години постоење, а од 2015 година го носи името «Вокс Лихнидос» и успешно е предводен од диригентот Борим Хидри. Отварањето на третото издание на «Гласот на Охрид» е во среда, 30 јуни, во 19 часот и 30 минути, а влезот ќе биде слободен. Ново поскапување на горивата соопшти денес Регулаторната комисија за енергетика. Од ноќеска на полнок, цените на бензините се зголемуваат за 1,50 денари за литар, со што новата цена на Евросупер БС95 ќе изнесува 71 денар за литар, а Евросупер БС98 ќе чини 73 денари. За динар поскапува евродизелот, кој ќе се продава по цена од 63 денари за литар, а за 0,5 денари се зголемува и цената на мазутот и истата ќе изнесува 37,152 денари за килограм. Во продолжение следуваат и вестите од светот.
На плажа Бар во албанскиот приморски град Дримаде изгореа 60 лежалки, а полицијата се сомнева дека пожарот бил подметнат, објавија денеска албанските медиуми. Инцидентот се случил 1 час по полнок и бил формиран истражен тим. Според порталите, постои сомневање дека станува збор за конфликт меѓу собствениците на баровите на плажа околу користењето на крајбрежјето во оваа област. Пред неколку дена имаше конфликт меѓу собствениците на баровите околу столовите и лежалките на плажите, а во тој конфликт исто така беше употребено огнено оружје. Вчера 4 лица загинаа, 2 беа повредени во вооружен судир на една плажа во Северна Албанија. По вооружениот инцидент остро реагираше албанскиот претседател Илир Мета, посочувајќи дека плажите и туристичките центри не заслужуваат да личат на боиштата на Дивиот Запад. Тој вели дека станува збор за шокантен настан што бара целосно истражување на околностите и причините што довеле до жртви. Германската полиција започна потрага во која учествуваат и хеликоптерски единици по напаѓачот кој утрово прободил двајца случајни минувачи во градот Ерфурт. Двете жртви на овој напад на возраст од 45 и 68 години се наоѓаат во болница. Полицијата го опишува напаѓачот како 20 годишник со руса коса и лице со лузна, објавија медиумите, додавајќи дека напаѓачот зборува германски. Во исто време во тек е истрага и за смртоносниот напад со нож минатиот петок во Вирцбург, кога 3 лица го загубија животот, а полицијата се сомнева дека мотивот за нападот е исламски екстремизам. Французите масовно абстинираа од гласањето на регионалните избори, а резултатите покажуваат неуспех на центристичката партија на председателот Емануел Макрон и на екстремно десничарскиот национален фронт на Марин Ле Пен. Победата на традиционалните партии на левицата и десницата ја доведува во неизвестност трката за председателските избори закажани за пролетта 2022 година. И во првиот и во вториот круг на регионалните избори имаше многу мал одзив на гласачите. Во 7 региони победи десницата, а во 5 левицата. Националниот фронт, како и партијата Републиката во движење на Макрон, не освоија ниту едно место. Во некои региони се здружија левицата и десницата за да спречат победа на екстремната десница на Ле Пен. Експертите сметаат дека тој неуспех не е изненадувачки, затоа што партиите на Макрон и Ле Пен не се вкоренети во француските региони, за разлика од традиционалните партии на левицата и десницата. Француските медиуми оценуваат дека некои десничари сега ќе имаат поголем поттик да влезат во председателската трка. Еден од нив е Бертран, десничар и поранешен министер за здравство и труд, кој на регионалните избори победи на северот. Рекордни температури забележани во Канада и САД, измерени скоро 47 степени Целзиусови. На западот на Канада, кој е погоден од топлотен бран, се забележани рекордни температури, а слично и на пацифичкиот северозападен брег во САД. Повеќе од 40 нови температурни рекорди се забележани во Британска Колумбија за време на викендот, посебно во популарниот скијачки центар Вислер. Лутон, кој исто така се наоѓа во Британска Колумбија, сега апсолутен рекордер на Канада со измерени 46,6 степени Целзиусови, објави агенцијата Environment Canada. Предходно, невисоката регистрирана температура во Канада беше 45 степени измерена во два града во далечната 1937 година. Слично и од другата страна на границата. Американската метеоролошка станица предупредува за опасност од високите температури. Топлотниот бран најсилно ги погоди државите Вашингтон и Орегон. Во главниот град на Орегон, Портланд, се измерени 44 степени Целзиусови. Почитувани гледачи, тоа е се во првото издание на Дневникот. Ви благодарам што не следевте. Довидување!